Осум деца со попречености од прво одделение во Штипке добијат стипендија од 6000 динари од страна на општината. На повикот за стипендирање кој беше неодамна објавен, пристигнале неколку пријави, а стипендирани ќе бидат учениците кои ги исполнувале условите, односно се класифицирани во категорија деца со попречености. Целта на проектот е да се помогне на родителите на овие деца за да може да ги набават необходните работи за нормален раст и развој на децата. Општина Штип неодамна за прв пат го објави повикот за стипендирање на ученици од прво одделение кои што се класифицирани во категоријата деца со попречености. Веќе се прават првите исплати кои што се во квартален износ од 6000 денари и стипендиите ќе важат во периодот од септември до јуни, односно во учебната 2023-2024 година. На повикот пристигнаа неколку апликации и сите оние кои што ги исполнија условите веќе денес ќе имаат првата исплата. Овој проект е со цел да се поддржат родителите на овие ученици со цел навреме и редовно да ги набавуваат суплементи кои што се необходни за нивен прав развој и раст. За овој проект општината издвои околу 500.000 динари од собствениот буџет, а тенденција е проектот да се реализира и во наредните години, со цел помош на сите категории дечиња и нивните родители на територија на Штип.